Да, Борча станува збор за 44 граѓани цивили од Афганистан кои пред околу 2 часа пристигнаа на Скопскиот аеродром, помеѓу нив 15-тина се деца, а според официјалните информации од владата ќе бидат сместени во Скопје, меѓутоа оттаму не прецизираа дали повторно ќе станува збор за хотели како што беше случајот со првата група на граѓани од Афганистан кои пристигнаа во земјава. Помеѓу нив, споменав и на почетокот, има 15-тина деца и поголем број се жени. Протоколот вклучува првично да им се даде медицинска помош, како што беше и овој пат случај, и се тестирани за ковид. Секако им се нуди можност за вакцинација доколку до сега не се имунизирани. Морам да напоменам дека станува збор за луѓе активисти од меѓународна хуманитарна организација основана во 2006 година која се бавела со повеќе хуманитарни акции. Она што е известно е дека тие ќе мора да ја напуштат земјава по 90 дена од нивното пристигнување, бидејќи сите граѓани цивили од Афганистан кои ќе пристигнат во Македонија има дозвола за престој само од 90 дена, потоа ќе треба да ја напуштат земјава и да се упатат кон Соединетите Американски држави или трети земји. Трошоците за нив, за нивниот престој, ги сносат меѓународните организации. Предходно, поголем број на граѓани од Афганистан пристигна во земјава, споменав пред околу 2 недели, пристигнаа 149 патници. Помеѓу нив имаше и бремена жена која веднаш со возило за итна помош беше префрлена на Скопска гинекологија каде што роди здраво машко бебе по име Ислам. Споменав, 90 дена ќе имаат право да останат во земјава граѓаните, цивилите од Афганистан и потоа ќе треба да ја напуштат. До сега се пристигнати 193 цивили од вкупно 780 кои македонската влада дозволи да имаат престој во оваа земја. За подсетување, десетици илјади афганистанци решија да ја напуштат нивната матична земја и да заминат од неа, да, бидејќи се плашат нели од одмазда или репресија и решија да ги напуштат нивните домови. Студио.